Министре, туку што се вративте од Виена, каде вашиот австријски колега министерот Шаленберг на заедничката пресконференција порача дека билатералните и историските прашања треба да се одвојат од дел процесот. Ова не е нова порака, ваква порака стигаше во континуитетот барем неколку европски престолнини, но која е ползата од неа, кога конечно на крајот факт е дека оваа година Северна Македонија нема да ги почне пристапните преговори со Европската Унија. Видете, не ни е непознато дека одлуките за проширување во Советот на ЕУ се носат со консензус. Така да, доколку ги немате сите во поддршка на вашиот пат, вие не можете да успеете. Меѓутоа е многу важно да преовладува размислувањето дека вие сте на прав пат. Односно, дека процесот на проширување има цел европеизација на кандидатите, а не билатерализација. Дека во суштината на процесот беше да се создаде една компетиција во регионот која ќе биде по-демократска, по-европска, а не да се надпреваруваат која земја членка во регионот ќе наметне нивни наратив на кандидатите. И некако повеќе е стравот и дилемата дека се прекршува патот кон кој води процесот на проширувањето, отколку успорувањето на динамиката на која, за жал, почнавме да навикнеме. Ветото од Чешка и од Словачка за обштите заклучоци на Европската Унија за проширувањето коинцидираше со вашата посета во Прага. Што значи за Европската Унија, токму во периодот на едно амбициозно председателство, кој што е германското, да не само што да не успее да постигне одлука за почеток на преговори со Северна Македонија, туку и да заврши годината без да има одлука за заклучоци за проширувањето на самата Унија? Видете, мислам дека може би и поради географската блискост и поради сличното минато, некои земји во непосредното соседство на Балканот најдобро ги знаат последиците доколку во процесот на проширување влезе историјата, историските прашања, билатералните прашања. Бидејќи тие се свесни колку регионот е оптеретен и оптоварен од такви прашања и какви се последици и домино ефект може да има во понатамошниот процес. Едноставна констатација на сите е доколку ваквите прашања беа пречки за создавањето на Европската Унија, Европската Унија немаше да постои. Туку, напротив, Европската Унија беше создадена со цел разликите во интерпретациите на историјата и различните погледи на историјата да се стават во функција на создавањето на заедничката иднина. И пред се Европската Унија значи заедничка иднина, а не заедничко минато. Дали се уште се прават обиди за надминување на проблемот со Бугарија во блиска иднина? Бити впечатокот од изјавите од настапите на премиерот Заев како да крева раце од процесот, барем во оваа фаза. Мислам дека суштината на нашиот пристап не се менува, се менува календарот на нашите активности. Нашиот календар имаше крајен рок декември за отварање на преговорите. Минејќи не успеа, сега се наметнува друг календар, кој што на кој најверојатно ќе влијае изборите, периодот на избори во Република Бугарија. Така да се треба да се наметне и нашата динамика со тоа што ние продолжуваме, се обидуваме да го искористиме секој ден за да ги надминеме разликите. Немаме алтернатива од добри меѓусоседски односи. Немаме алтернатива од патот кон Европската Унија. Така да, ние ќе се концентрираме на две прашања. Продолжување на реформите. Никако не сме ова да влијае на некое успорување на реформите и нашата посветеност кон европскиот пат. И потребата од добри меѓусоседски односи, кои што не се само додадена вредност, туку се важно прашање во процесот на проширување. Така да ќе продолжиме да комуницираме. Не знам колку во услови на предизборен период политичарите може да донесат одлуки. Меѓутоа, ние треба да бидеме спремни и за сега, но и после изборите. Спомнавте реформите. Помалку збунувачка е денешната објава на проектот Акција 21, кој што од една страна може да се перцепира како алтернатива на отсутство на ЕУ процесот, а ако не е така, зошто тогаш во 10 приоритети кои што се набројани, отсутствува решавањето на проблемот со Бугарија или почетокот на пристапните преговори со Европската Унија? Видете, ние мора да наметнеме динамика на реформите и во отсутство на преговарачкиот процес.
Од друга страна, ние тоа го правиме веќе 15 години. Во отсутство на преговарачки процес, ние сме стигнале во ситуација да бидеме први во регионот во однос на исполнување на политичките и економските критериуми. Една третина од европското АКИ веќе ни е транспонирано во нашето законодавство уште пред да почнат преговорите. Токму заради тоа што сме наметнале една симулација на преговори, ако можам да кажам, за да ја држиме тензијата во институциите. И тоа е многу важно. Така да сите овие иницијативи се важни, но и Европската комисија мора да одговори. Дали е тоа продолжувањето на експланаторниот скрининг, започнување на билатералниот скрининг и во овој период во отсутство на усвоена преговарачка рамка, ќе мора и Европската Унија да одговори на потребата од одржувањето на тонусот, но се разбира и во комуникацијата со пријателите во билатералните односи, исто така и тие да придонесат. Меѓутоа, билатералните прашања, решавањето на спорот со Бугарија е наш ангажман кој што произлегува од договорот за добро соседство, а не од европскиот процес. И токму тоа е намерата, е да се одвојат овие два процеса. Се разбира се на некој начин меѓузависни, бидејќи во самата предлог преговарачка рамка стои дека прогресот ќе се оцени во основа на опипливи резултати во имплементација на договорот, но сепак е тоа билатерален договор и билатерални односи на кои што ние сме посветени и сум убеден дека ќе најдеме решение. А на кој начин Европската комисија може да го одржи, како што рековте, тонусот? Може да го одржи, како што реков, преку продолжување прво на остатокот од експланаторниот скрининг, меѓутоа и преку започнување на билатерален скрининг. Тоа се обидувам да го разговарам и со земите членки и со Европската комисија во овој период, бидејќи сметам дека е така ќе се држат институциите активни. Тоа се периоди во рамки на преговарачкиот процес, меѓутоа не се регулираат во преговарачката рамка за да може да бидат зависни од преговарачката рамка и би можеле овој период да го компензираме и со дел од преговарачкиот процес, а сепак да додека разговараме со Бугарија да изнајдеме решение. Благодарам. Благодарам на вас.